Здраво еконаучници и добре дојдовте во нашата екоучилница. Денеска ќе се запознаеме со експериментот рециклирана зелена хартија. Овој експеримент наведува активности на човекот за заштита на животната средина, редуцирање, реупотреба и рециклирање, користење на обновливи извори на енергија. Внимателно следете не и почнуваме. Потребни материјали ни се: искористени листови хартија, пластична чаша со вода, пластичен сад, блендер, прехранбена боја, семе од Макдоналдс, босилек и слично, цедалка, хартија за печење, подлога за работа. Најпрвен ги кинаме листовите на парчење и ги ставаме во блендерот. Тураме малку вода и блендираме се додека не направиме густа смеса. Земаме два пластични сада и ја поделуваме смесата. Во едниот сад ставаме семе од Макдоналдс, во другиот семе од босилек и мешаме се додека не се соединат. Потоа земаме поголем сад и низ седалката ја цедиме секоја од смесите убаво, за да не остане вода. Земаме лист прехранбена хартија и го ставаме на подлогата за работа. На хартијата ја истураме смесата и ја рамниме да биде тенка. Оставаме убаво да се исуши. По исушувањето, смесата е рециклиран лист. Земаме ножици и го сечеме листот на половина или правиме разни форми од рециклираната хартија. Размислуваме за рециклирање и реупотреба на хартија и други материјали и извлекуваме заклучок дека реупотребата и рециклирањето на материјалите се едни од начините за заштита на животната средина од загатување.